Нова улица ќе добијат жителите на село Тработивиште, Делчевско. Со средства од општинскиот буџет ќе се асфалтира 135 метри улица, која се наоѓа во централното подрачје на селото, а која е од општествено значење, најмногу за жителите кои што гравитираат околу улицата. Овие денови во општина Делчево се спремаат неколку улици за асфалтирање. Улицата на која што сме сега во село Тработивиште е една од нив. Ние се надеваме дека оваа недела ќе дојде асфалтот, така да сето тоа би било завршено. Се надеваме во текот на оваа недела, најдоцна почетокот на идната недела. Улицата е во должина 130 метри со 3,5 метри ширина. Средствата се од буџетот на општина Делчево. Ја мислам дека значењето на таа улица е добро, не беше асфалтирано уште порано. Сега е добро и за местното население и за целото село и мислам дека е супер. Кам да имаме пари и да асфалтираме уште некоја по таква улица што не е асфалтирана. Благодарение на градоначалникот Швехтански, че после 70 години се става асфалт. Како што најави градоначалникот Шехтански, доколку дозволат временските услови, комплетно улицата ќе биде завршена најдоцна за десетина дена.